Па имате шишиња, стаклени, шамари, како најсигурна варијанта, кога ќе ги фрлиш сите реквизити, останува шамари, бокси, денгер, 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 па клоч, пи, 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 пи. И ќе плукнеш на крај, пу! А ова ти вика, бе, културен народ. Можеш да ја тепаш жената само со 5 сантима кајш. Нема импровизации, глупости. И не се замараш, бре. Со шо може да те тепам? Со 5 сантима кајш. Океј, добро. Чикаго. Ако сакаш да, леле, ова е многу добро. Ако сакаш да протестираш пред градско собрание, не смееш да си постар од 17 години. Предлагам нашиов закон да не си постар од 97 години. Оти кај нас протестираат сите над 50. Помлади од 17, каде? Абе, паметни се американци, бе, ние ќе речеме глупи. Вика вака, Ајова. Ова е одлично, ова е, да речеме, за лесбијки. Бакнежот не смее да трае повеќе од 5 минути. Добро, дали вие сте се бацувале повеќе од 5 минути? Мене, да речеме, вилица ми паѓа после првата, па некој ако има нахавен јазикот ту грклан кој ќе ти го буте. Ја вака знам, се предавам, и тоа деме кој ќе ти го бутне јазикот, тоа трае, трае, да, у меѓувреме, демек, со другата рака те истражува. Ама убаво се подсетив сега тука вечерва со вас. Е, мислам, можам да ви кажам кај ми е паркирана колата. Нема проблем. Додуше со деца сум, нема везе. Ќе ги пратам, ако е Стевче Јакимовски тука, ќе му ги дам на Стевче да ми ги пречува. Е, и Тодоровиќ е тука, и Тодоровиќ знае со деца. Е, и Тодоровиќ може да ми ги пречува. Плус се знам со двајцата се знам. Жените ме сакаат. Им ги тука, ај, молим те да ја себап направи, заврши ми, ја да завршам работа. Да не ме одбијат случајно. Во Њу Йорк. Елеле. Имате закон во Њу Йорк дека е строго забрането да се фрлаш од облакодер. Ако се фрлиш, ти следува смртна казна. Ти фрли се. И у Македонија таков да воведеме. Еј, смртна казна, смртна, добро, нема, ама немој да се фрлаш сега. Важи, бе, бам, фрли се. Е, шо се фрли, бе, будало, една смртна казна има. О, е, умрел, готово. А се фрлил, он се заврши, ова е многу добар закон. Се фрли, завршил работа. Додуше, ја би вовела еден закон, ако може да облакодери кај нас, еве сега ќе има, нели, тоа Џевахир Сити Мити, о, идеално тоа. И ги викаш у тоа пентхаус, инвестираш, дингере, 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 200.000. Инвестираш, имаш пентхаус, супер, и правиш журка, и викаш два тројца што те нервираат. Падна, бе! Падна! Не мора закон тука да има. Еве да речеме, во Вајоминг. Ова е за нас како трошачи на струја во Македонија. Вели вака, дозволено е туширање само во среда. Ние, да речеме, во недела, ако се сеќавате, не? И тоа пред Далас династија, до 7, до мечето ушко, после, ти пројде редот, ако не ја фатиш недела, чао. Е, сега, имате во Гуам, леле, ова колку убав закон е. Гуам ви било едно место насред Тихи океан. Таму мажите имаат за задача само да ебаваат девици. Оти во брак не смееле да влезат невини. Леле, колку кандидати ќе имате во Македонија, е. Само такви ќе има. Е, ја, извини, ја знам највише со девици. На Блиски Исток не смееш да ја изедеш овцата со која претходно си имал сексуален однос. Закон е тоа. Вие мислите дека се шала? Тоа сум учела за вас. А е, ова ми е најомилен закон. Во Хонг Конг жената може да го убие прелюбникот со голи раце. Абе, ми се иде да се преселам у Хонг Конг. И во Индонезија, да завршам со ова закониве, и во Индонезија, ако те фатат како мастурбираш, Те фатиле, а? Кај те фатиле? Ти сигурно вака си правила у кола, ако си мастурбирала. Сигурно вака си правила. Што правиш? Ништо, бе, ништо, ништо, ништо. Пеам! Е, ако те фатат во Индонезија, имаат право да ти ја отсечат главата. Така да, ова не е баш закон за ова Македонија, да ви кажам право, оти нас ни е тоа една природна дисциплина да дркаме на се и сешто. Мислам, тоа е. Ние на се и сешто мастурбираме. И за крај имам една химна која што неодамна ја отпеав на националната телевизија, но јас ќе ви ја раскажам песната, секако сакам да ви раскажам зошто ја пеам. Вели вака: „Ќе бидам храбра, па дури може малку смешна јас, но ќе ти придам, ќе пропадне ли светот овој час.“ Така си се билдам секој излагање еднаш у 6 месеци. Абе, ќе бидам храбра, бе, ќе ти придам, ќе ти кажам, а евентуално ако најдам некој торко. Па ќе ти придам, па ќе ти пружам рука. Он ќе мисли дека јас сум ненормална, разбираш? Не, мене, бе, имам ја проблем, дечки, мене никој не ме сваќа озбилно ако ми се свиѓа некој. Никој, мислат сите ги заебавам. Е, што ти знае? Е, ова си откачена. Абе, јас сум откачена, ама ако може некој да ми го закачи, нема проблем. И после, ако има, да речеме, еден дел, нели, има рефрено: „Штом се сака, сака се прави како мене, вака, за поздрави со рака“, ови за политичари. „За поздрави со рака, јас немам време, знај.“ Замисли, таман ти, штом се сака, шо да му покажам дека знам, бе? Шо да му покажам дека знам? Прво сум од памет изваден. Веројатно ќе мисли дека не само, како што рече ова девојчево од Хрватска, надувана тоа која е вака, ја сигурно на некој ова, на некој адреналински инекција би била, 100%. И ќе умрам после 5 минути. И вториот момент, што никој нема, види, дечки, да се разбереме. Да. Тебе да ти објаснам. Ти што се смееш од преска. Никој не ми верува дека јас стварно, бе, сакам да се заљубам. Јас стварно, бе, сакам да идам со ја да се поздравам. И они, знаете што ми викаат стално? А, па да не сликаат. Будала е еден. Он од кај знае дека ја дома кај мене немам камери? Па ќе си издадем едно порно и така само уште тоа ми фали у животот. Оти уште порно не сум снимила. Само ми поминуваат годините, за овие 2 години, ако не снимам, кога? Оти, ко што вика еден мој колега, идам на проба, идеме сега секој ден и ова е страшно. И вика: „Еј, викам, извини, сочувство, починал татко ти, извини.“ „Како би, нема везе, бе“, вика, „стар беше, океј, беби, све е супер.“ „Абе, не можам да те стигнам“, ми вика. „Зашто, бе?“ „Абе, ја таман, оп, нешто да ми се деси страшно, тебе уште пострашно ти се случува, не можам да те стасам. Ја таман чекај да ти се пожалам, татко ми умрел, тебе куќа ти се запали, шо да кажам, бе, не можам да те стасам више.“ И доаѓа ова, Никола беше на ова прекрасно дете, одличен стендап комичар, и он ми вика, во неговиот стендап кој што беше за пожарот, вели: „Весне, да знаеш, кога има пожар, кога сонуваш, ќе се мажиш.“ И уште му го памтам. Еве, поминаа месеци, месеци. Година, две, ова, ја нема тоа. Џабе сонуваш, џабе што се остварило, нема. Да се вратам на мојата приказна. Значи, џабе. Џабе, што и да направам, не може овие да ме стасаат. И затоа може јас имам камери, па ќе снимам еден порно филм, па може сега, како да ви кажам, сега не само Сузана Манчиќ, глупости, Северина, па, додуше не гарантирам за мојот перформанс. Може да сум невидено тиквиче. Може и да не мрдам, може само да... Оче ќе бидам од памет извадена и пресреќна, може само ова ќе правам. И само многу интимно со вас да споделам. Не зборам више за алачки, оти ми се јави бившиот. Леле. Зашто бе? Викам, ти нормално, супер е жената. Јас сега го убедам него, разбираш? Него. Ако ќе пукнам другиот стендап една цела епизода. Ќе вида, додуше имам ја уште два-три рецепти, ама немам време. А сега зборував со моите колеги и сите гледале на саат, затоа што сме ограничени со 20 минути, и сега сите гледаме на саат. Ова е уствари 20 минути. Не знам како организаториве им текнало дека треба да е само 20 минути. Веројатно мислат, ако по дома ебат по 20 минути, и овде може да издржиме ние по 20 минути. Абе, ние може, јас сум маратонец. Може, јас сакам сат, два, два и пол, три, четири, може, можам да дрндам 2 сата. Уу! Они 20 минути, ненормални едни будали. Два и сите тука се под стрес, сите се вакви се. А колку имаме? А, добро, 20 минути бев, 20 минути. И сите по 20 минути, додуше оваа Хрватицава не не поеба, она запна 50 минути, ние, о, така правиме од Европска унија, девојчето. Влегуе и не излегуе. Е, не, ко ние Македончиња ќе се тувкаме. У, сега ваму, у, сега таму, у, сега ваму, у, сега таму. Цел живот ми пројде, како ќе се викаме, бе? Неќум више да слушам како ќе се викаме. Како и да е да се викаме, да се викаме некако. Неќум више да слушаме како ќе се, како, од 18 години, од кога памтам, ова, све сме у транзиција ние. Како ќе се викаме, ова проблем со име, абе, да беше до сега проблем за секс, ќе го решевме 100 пати. Или, и она, јас само се, она ми фрустрација, оваа Дора Бакојани, абе, да имаше еден Арслан министер за понадворешни работи, да ја разврескаше, ќе го решевме името, бе. Да не се знаело кој министер за понадвор работи се става. Абе, ставаш некој Арслан од 25 години, насо таклабас по пола метро, и иде Дора Бакојани по чело ја удира, бе, на секоја седница. Дејгере, ај зборим, а? О, да не се знаело, додуше за министерки, о, позгодни. А о министер, бе, не се знае се постави. О, гледа ту Америка, Реган, Шварценегер. Све глумци. Па ние малци ли згодни глумци имаме? Ја да ви кажам право сега за претседателскиве, ова, избори. Нели многу сите се палат, жена претседател треба да биде или да не биде. И нели сега има скромни така излети, па лајкови собираат од Фејсбук. Али окей, све е регуларно, све е окей, све е супер е тоа. Но си викам, бе, ја да се пријавам за претседател. А? Видиме. Дали исполнувам услов? Видиме, одма имам став, е. Одма се местаме, што ти е политика, курва е. А, одма, дали живеам у целибат, мирно, поштено и воспитано? Така е. Дали може да ми извадат, сега збориме за последниве 3 години, сега немојте да вадите од порано. Дали може да ми извадат некоја афера со овој, со оној? Не може. Дали сум мајка на две малолетни деца и две малолетни кучиња? Тачно е. Дали ќе ја одржавам резиденцијата претседателска чиста? Така е. И имам план. План имам. Прво, првиот ешалон кој што кога ќе влезеш у резиденција строго ќе го држат Струмичанки. Вакви се. Цицки, дугачки коси, грзиња и долги нозе. О, ако ќе влезе дипломатскиов кор да се збуни. Да не знае зашто дошол, кај влегол, а вие Струмичанки веќе му се, опа, опа. На свечениот ручек строго ќе има битолчанки. Оти зошто има графит секс со битолчанки, што нема секс со скопјанки? Оти проверено, бе, идам ја на проверено. Битолчанки ќе има у тие у интимниот ешалон. Војници да ми има со пушки, ненормално. Плејбој зечици полуголи има да ми стојат, бе. И ќе правам нон-стоп журки. Па да се знае, една журка, втора журка. Геови, сите има да ми доаѓаат на гости. Ќе се откријат, сите ќе се опуштат со мене. Притоа, меѓународно прашање, прашање за името, па ќе ги умрам од смеење. Ќе се смееме, ќе се зезаме, ќе, супер, кака, кик, оп, потпиши ти тука. Потпиши бе, потпиши бе, бате. Е, сега не гарантирам дека евентуално со некој згоден фраер од Европска Унија нема да се плеснам се, јеби га. Душа мила, ризик, јак, ќе пуштам срце, се тоа. Ќе отворам, ќе се ококорам. Не бе, само онаа Данкиња на селфи да прави со Обама. Ја у скут ќе му седнам. Оп, скандал. Оп, сите ќе не запамтат. Кој бе онаа у скут што му седна на Обама, а? Ќути, претседателка на Македонија. Која Македонија, бе? Дај да ја дознаеме кој ќе, бе, рај, бе. Рај, бе. Рај, рај, рај. Што, само со брата ли да доаѓа? Абе, позгодни ќе донесам ја. Позгодни, бе, тоа овакви згодни глумци ќе донесам, бе, ќе инвестираме све ова. Што, само да се сликам ли? Не, па у скут седну и случајно. Е, испив малце. Оп, селфи, дингере. И така ќе завршиме работата. Абе, има план, бе, само треба да ти текне. Малку е, нијансата е мала, нема везе, они сите кои ќе станат политичари, сте ги приметиле, сите не дишат. Многу се озбилни. Кој ќе, а ја па со сите, ја дека, е, здраво, шо правите, добро сте? Добро, добро, добро. Ја па ги гушкам, ги бацам сите. Мен, таков сум бе, отворен човек сум, замисли мене претседател на Македонија. Само имам по насловни да сум. Додуше, ќе оставам и време место и за други да бидат на насловни. Значи, ќе бидам само ја на наслов. Шо прави претседателка, се баце, јуху! Па и за грздек имам навика, не знам дали знаете. Ја се гушнам со некој маж, ама било кој да е, политичар, глумец, другар, пријател, ја бе ми лета бе рачето на газ бе, маме то него, бе се заборавам, разбираш? Ово целибатот ми е гарант да фатам нешто е. Ко ние манијаци не сме. Thank you. И после немало жена стендап комичар у Македонија. Многу ве сакам, ви благодарам многу на вниманието. Моето име е Весна Петрушевска. Чао, се гледаме. Фала ви многу. И не ме издавајте, ве молам. Оти ќе се расчуе. Веројатно треба да излезат да се поклонат гостиве. Во добро и во зло, на ова наше древно тло. Една желба имаме, насмеани да бидеме. За денар или сто, на човек му е попусто. Во ова време матно, само смеењето е бесплатно. Ајде, луѓе, дојдете, овде да се дружиме. Во овој циркус народен, смешен и разоноден. Повелете на претстава, без смеа не ве остава. Со хумор без иронија во Стендап Македонија. Во добро и во зло, на ова наше древно тло. Една желба имаме, насмеани да бидеме. За денар или сто, на човек му е попусто. Во ова време матно, само смеење Сите луѓе дојдете, овде да се дружиме. Во овој циркус народен, смешен и разоноден. Повелете на претстава, без смеа не ве остава. Со хумор без иронија, во Стендап Македонија. Ајде, луѓе, дојдете, овде да се дружиме. Овој циркус народен, смешен и разоноден. Повелете на претстава, без смеа не ве остава. Со хумор без иронија, во Стендап, во Стендап Македонија. Во Стендап Македонија.